Во Соединетите држави во просек се потврдуваат меѓу 150 и 200 илјади нови случаи на коронавирус секој ден. Во овакви услови и покрај предупредувањата, милиони американци сепак се одлучија да патуваат за време на овој продолжен празничен викенд. Експертите стравуваат дека ситуацијата дополнително може да се влоши. Аеродромите, железничките станици и патиштата изминати ве денови беа преполни. Милиони луѓе одлучија да ги посетат своите најблиски за денот на благодарноста. Предупредувањата по се изгледа не беа доволни. We haven't had Thanksgiving as a family in 12 years. So, yeah, with flights kind of being cheap and I already had COVID, so I was like perfect. I can go somewhere. И студентите се вратија дома за празникот, а некои за подолго. Повеќе коледжи ги откажаа предавањата и се префрлија на настава онлайн. But I guess I don't really have an option there. Во САД во моментов има околу 80.000 хоспитализирани поради компликации од COVID-19, а секој ден умираат меѓу 1.000 и 2.000 луѓе. Експертите предупредуваат, најлошото може би до прва доаѓа. We have a terrible 2 to 3 weeks ahead of us. If we don't make changes to our behaviors and our policies, the 3 weeks after that will be even worse. And I understand the desire during this time of year. We've had such a hard year and it's time for the holidays and we want to be around friends and family, but it's so important to stay at home. И новоизбраниот американски председател Џо Бајден во своето обраќање до нацијата по повод денот на благодарноста апелираше американците попосветено да се вклучат во борбата со вирусот. Don't let yourself surrender to the fatigue, which I understand. It is real fatigue. I know we can and we will beat this virus. America's not going to lose this war. Актуелниот председател Доналд Трамп пак изрази оптимизам. Вирусот наскоро ќе бил ставен под контрола. During this Thanksgiving, we extend our eternal gratitude to the doctors, nurses, healthcare workers, and scientists who have waged the battle against the China virus, and we give thanks for the vaccines and therapies that will soon end the pandemic. Вакцинацијата најрано би почнала кон средината на декември и тоа на почетокот само за најранливите категории граѓани. А до тогаш, бројот на нови инфекции веројатно нагло ќе порасне, токму поради оние кои одлучија да патуваат за овој продолжен празничен викенд. Изминатава недела низ американските аеродроми во просек минувале по 1 милион патници секој ден. Ова е за 60% помалку во однос на истиот период од минатата година, но се невисоки бројки откако започна пандемијата. За Алфа, од Гласот на Америка, Никола Крстиг во Вашингтон.